Email-ot представува една од најкористените алатки за комуникација денес, па затоа е таргет на голем број напади и различни измами со кои сакаат да допрат до крајниот корисник. Спамот е една од тие пораки. Секоја година, над 50% од целокупниот број на испратени мејл пораки се спам пораки, бидејќи спамот е многу тешко да биде отстранет. Најчесто спам пораките се рекламен материјал, како што во реален свет тоа би било флаерите што ги добиваме во нашето поштенско сандаче од различни продавници или настани. Тоа не станува проблем се додека ние добиваме по 2 до 3 спам мејлови неделно, но кога таа бројка ќе почне да се зголемува драстично и да добиваме секој ден голем број на пораки, тогаш веќе представува проблем, бидејќи нашето електронско сандаче се полни со голем број на пораки што не ни се нас од интерес. Но не секогаш спамот е рекламен материјал. Често знаат да бидат антивирусни предупредувања, кои патем се невистинити, каде што не наведуваат дека имаме вирус на нашиот компјутер и дека мора да го симнеме и инсталираме одредениот софтвер за да го исчистиме тој вирус. Друг вид на измами постојат, како например дека сме добитник на некоја парична награда или материјална награда, каде што рандом нас не избрале. Исто така и дека сме добитник на лотарија, која што никогаш не сме ја играле. Постојат повеќе различни мерки со кои би можеле ние да го намалиме спамот да не доаѓа до нас. Пред се, никаде јавно да не ја објавуваме нашата email адреса, доколку немаме потреба. Доколку сакаме да се претплатиме на некоја мейлинг листа за да добиеме дополнителни бесплатни услуги, тогаш тоа треба свесно да го направиме и ако во иднина сакаме да се избришеме од листата, да знаеме каде треба тоа да го направиме. Пример за спам пораки може да бидат следниве. Првиот пример представува мејл од Обединетите нации до нас. Вториот пример на спам е каде што ни кажува дека нашата корисничка сметка била истечена и за да ја активираме треба да кликнеме на следниот линк. Третиот пример е мејл каде што вика дека за да ја активираме корисничката сметка треба да кликнеме на едневник едумак. Но кога ќе отидеме со нашиот маус над линкот, можеме да приметиме во долниот лев кјош дека нема да ја отвори таа веб страна туку google.com. Прво, пошто можеме да ги приметиме спам пораките, е дека тие не се упатени до нас лично, туку тие се генерални. Бидејќи овој мејл, како што стигнал до нас, така има стигнато до голем број на други луѓе ширум светот. Така да, тоа е прв предзнак дека ова е можно да биде спам порака. Втор начин е тоа да направиме проверка на текстот дали содржи некакви печатни или граматички грешки. Бидејќи често овие мејлови се автоматски преведени или пак генерирани. Трето, проверка на мејлот што е наведен во пораката. Во примерите може да видиме дека мејлот што е напишан не соодветствува со мејлот на Обединетите нации. Следна проверка што можеме да направиме е проверката на линковите. Пример, тука можеме да видиме дека линкот е малце подолг и не совпаѓа толку добро како што е представена компанијата за активација, односно името на фирмата со во името на линкот. Нормален линк би бил пократок, линкот би бил подобро напишан, што ќе соодветствува со компанијата или сервисот на кој што треба да го активираме.